Министерството за здравство финансиски ќе ја поддржи програмата за заштита на населението од ХИВ за 2018 година со сума од 95 милиони денари. Парите ќе бидат наменети за континуирана антиретровирусна терапија за пациентите кои живеат со ХИВ, но и за превенција од ХИВ. 13 организации склучија договори со Министерството за спроведување активности на терен, а искуствата од пилотирањето треба да продолжат како основа за унапредување на механизмот за финансирањето на овие програми во иднина. Христијан Јанкуловски од ХОПС вели дека за прв пат се случува во Македонија да има толку голем буџет од национални средства за финансирање за третманот на ХИВ во државата. Ваквите програми не само што ќе направат стагнација, односно намалување на број на нови инфекции на ХИВ, меѓутоа тоа што овие програми значат повеќе од превенција на ХИВ. Овие значат програми за спасување на човечки животи, подобрување на животот на лицата кои што живеат со ХИВ, вклучително на ранливите групи кон ХИВ, а истовремено значи зачувување на јавното здравје. Зачувување на јавното здравје во заедницата во кој што живееме, односно во Република Македонија, значи и штедење, односно чување на пари во буџетот во следните години, затоа што знаеме третманот и проблемите кои што ќе би дошли доколку имаме повеќе случаи на ХИВ. Елизавета Божиновска од ХЕРА вели дека локалната власт е една од клучните актери кои треба да се вклучат во договорот на ХИВ, бидејќи тие имат мандат да ги следат потребите на граѓаните и со тоа да поддржат проекти и решенија кои најдобро ќе одговараат на нивната заедница. Државните институции, јавноздравствените институции не можат да стигнат колку и средства инвестиции да се вложат, не можат да стигнат до најскриените популации, до популациите кои што се тешко достапни и оние кои што се маргинализирани социјално исклучени. Од друга страна, во Србија, каде се прекинати сервисите на ХИВ, расте бројот на случаи. А пак во Хрватска, за програмите на превенција од ХИВ, за невладиниот сектор за една година се издвојува 218 милиони евра. Од Институтот за јавно здравје информира дека во Македонија има 39 пријави за случаи на ХИВ за 2017 година. Најмногу од нив се во главниот град, на возраст од 30 години. Во светот во периодот меѓу 2000-та и 2016 година опадна бројот на ново регистрирани на ХИВ инфекции за 39%. Се намали бројот на смртни случаи поврзани со ХИВ за една третина. Со користење на АРТ во светот беа спасени преку 13 милиони животи во тој период. Во 2017 година во Македонија пак не се регистрирани смртни случаи на луѓе како последица од компликации поврзани со СИДА.